поздрав почитувани гледачи на телевизија 3 емитуваме вести. Лидерот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Димитар Ковачевски во седиштето на партијата имал среда со председателот на Алијанса на албанците Арбен Таравари, на која како што наведува на Facebook разговарале за реализацијата на програмата на владата за динамиката на работа во наредниот период, како и за политиките кои значат исполнување на стратешката цел на земјата за членство во Европската унија и партнерството со Соединетите Американски држави. Наши заеднички цели на кои што посветено работиме како политичари и коалицијски партнери се продолжување на европскиот пат до полноправно членство во Европската унија и јакнење на стратешкото партнерство со САД. Тоа е наша обврска кон сите граѓани и кон иднината на државата затоа што Северна Македонија нема друга алтернатива освен европскиот пат, се наведува во објавата на Facebook на Ковачевски. Предходно председателот на Алијанса за албанците Таравари во Куса изјава за МИА потврди дека партиите од албанската опозиција му предложиле тој да биде нивен кандидат за председател на предстојните избори, но истакна дека тој не е заинтересиран. Албанската опозиција има разговарано со мене, јас да бидам председателски кандидат, но јас не сум заинтересиран, рече Таравари. Гордана Силјановска-Давкова, која на минатите председателски избори беше кандидат на ВМРО-ДПМН, вели дека се уште размислува дали да се кандидира на председателските избори. Во емисијата Само интервју на Канал 5 телевизија, Силјановска-Давкова изјави дека разговарала на оваа тема со лидерот на ВМРО-ДПМН, но дека се уште нема донесено конечна одлука. Се уште не знам, размислувам низ призма на мојот живот. Се уште нема конечна одлука, вели Силјановска-Давкова. Повторно е регистриран пораст на заболени лица од грип во државата, покажуваат податоците на најновиот извештај на Институтот за јавно здравје. Во три извештајни единици што пријавиле случаи во текот на оваа недела се регистрира многу ниска во 8 сезонска, во 12 средна, во Дебар висока и 3 ресен. Кавадарци, Тетово, многу висока активност на вирусот на грип. Во текот на четвртата недела од 2024 година, од 22 до 28 јануари, во Република Северна Македонија се пријавени 1834 случаи на групни пријави на заболени од грип. Заболувања слични на грип, 9,5% повеќе во споредба со претходната недела. Бројот на пријавени лица оваа недела споредено со четвртата недела од минатата сезона е зголемен за 2,1 пати, се наведува во извештајот на Институтот за јавно здравје. Во текот на четвртата извештајна недела во вирусолошката лабораторија на Институтот за јавно здравје пристигнале 67 материјали од рутинскиот надзор за лабораториско тестирање паралелно тестирани за грип и COVID-19. Собствениците на возила заклучно со 12 февруари годинава мора да извршат промена на ознаката МК на регистарските таблички со новата ознака НМК. Налепниците со новата ознака НМК ќе чинат најмногу 50 денари, а ќе можат да се набават во станиците за технички преглед. Од Министерството за внатрешни работи појаснуваат дека согласно рамковната спогодба за набавка на регистарски таблички, склучен бил договор за нарачка со избраниот економски оператор за што течат законските рокови за испорака на налепниците. Согласно решението за изменување и дополнување на решението за цените на образците што ги дава Министерството за внатрешни работи, објавено во Службен вестник на Република Северна Македонија број 2 од 3.1.2024 година, цените на налепниците ќе се движат од 30 до 50 денари, наведуваат од Министерството за внатрешни работи. Според претходните најави од Министерството за внатрешни работи, тие ќе бидат доставени до станиците за техничките прегледи, каде што граѓаните ќе може да си ги купат. Обврската за користење на кодот НМК на регистарските таблички е од преспанскиот договор. Тоа беа вестите од нашата земја. Продолжуваме со информациите од нашиот регион. Министерството за образование и наука на Република Северна Македонија информираше дека обезбедени се средства за реконструкција на објектот на деветолетката Хајан Селмани во Ростуше, општина Маврово и Ростуше. Управата на училиштето информираше дека инвеститор на овој проект е Министерството за образование и наука. Истите извори наведуваат дека по долг период оваа деветолетка во Ростуше имала потреба од реконструкција. Станува збор за застарен објект кој што е проект одобрен без проблеми. Во управата на деветолетката повлекуваат дека по долг период се барани средства за реконструкција на објектот. Во Општина Дебар, Центарот за одржлив развој на заедницата го реализира проектот во соработка со Општина Дебар, насловен «Заедно за транзиција од зелен карактер против климатските промени».
Координаторот на проектот Ноли Османи изјави дека се реализирани бројни активности во рамките на проектот и е направена анализа за актуелната состојба, актуелната документација, истражувања, стратешките планови и човечките ресурси потребни за активностите против климатските промени. На овој проект учествуваа вработени во општина Дебар, но и представници на невладиниот сектор. Вчера во општина Маврово и Ростуше се одржа средба со проектниот тим на ЦНВП и се разговараше за прогресот на проектот од еколошката сфера. Представници на општината информираа дека екоопределбите дополнителна можност за промоција на локалните вредности и екопроизводи. Истиот извор наведува дека проектот е добитник на грант во рамките на проектите наречени одржливо искористување на природните ресурси во планините Кораб, Коритник, Шар и Албанските Алпи. Ова активност е поддржана и од организацијата Фонд. Националниот парк Маврово, заедно со локалната власт во Маврово и Ростуше, во континуитет реализира активности во сферата на екопроизводите. Синоќа во Долно Косоврасти беше извршена промоција на првата книга со поезија на авторот Селмин Несимовски, насловена «Мирисот на незината коса». Книгата е објавена преку Сдруженијето за развој млади за јавен интерес. Финансиски беше поддржана од страна на Општина Дебар во рамките на проектите на локалната власт о сферата на културата. На промоцијата авторот на книгата Селмин Несимовски, меѓу другото, говореше и за мотивите за кои е напишана оваа книга. Значи, голема благодарност сакам да упадам до председател на Сдруженијето Млади за јавен интерес, кој несебично се вложуваше во текот на овие години за реализација на неколку круцијални проекти за нашето општество, меѓу кои за нашето Сдружение и Самодино Смрдливо. Нашето пријателство е воспоставено од подамна, па така и решивме да основаме на невладина организација која ќе има за цел да кажам, ајде да ги реши одредени проблеми или пак во најмала мера да ги ублажи и олесни секојдневните активности на современиот човек. Иако денешното постмодерно општество изобилува со многу предности, за жал тоа има и многу аномалии. Ние како цел, како невладина организација, се сплотиме, односно ги сплотиме нашите сили. Ќе напоменам, за жал тоа е многу малце препознаено од страна на локалното население. Нема да навлегувам зошто, поради кои причини, меѓутоа, ете, се си повлекува, да кажам, своје. Но се надевам во иднина дека нели ќе владат нашите акции и активности, ќе владат плод, со цел да изградиме едно подобро општество. Она што исто сакам да го напоменам, која е, да кажам, две во едно во склоп со проектов, а тоа е, ние како организација целиме да одиме на тој рурален развој. Односно, и самото собирање во рурална средина, и не тоа класично одобрување, најчесто ваквите места за промоција на книга се домовите за култура. Меѓутоа, ние рекоме да излеземе надвор од тој фазон и да ги поттикнеме и поддржеме локалните бизнеси и предпријатија. Така да, тоа е и наша цел и визија на самата организација, затоа ги споивме и двете промоцијата на самата книга да биде нели во склоп на едно во рурална средина, бидејќи руралните средини си имаат свои бенефити и предности, колку и тие да се запоставени од страна на останатите. Градоначалникот на Дебар Хекуран Дука ги прими представниците на карате клубот Уранику од Дебар. Притоа тој на оваа средба во разговорот со председателот на клубот Арсим Исени и тренерот Луан Джерджи нагласи дека општина Дебар во континуитет дава поддршка за сите спортски клубови. Тој додаде дека клубот Уранику исто така има мощни квалитетни каратисти кои на достоинствен начин го представуваат Дебар во сферата на спортот. Овој клуб постои над 30 години и има постигнато добри успеси, беше нагласено на средбата. Почитувани, тоа беа вестите на телевизија 3. Довидување.